Dobro večer, počitovani gledači. Dobrodošli во уште едно ново издание на Полн Погодок. Сезона број 9, емисија број 28. Јас сум вашиот домаќин Игор Александрович. Уште една емисија, би рекол, споделена со податоци. Ситуацијата налага дека мора до некоја конечна разврска додека има да разговараме за случувањата во Македонскиот Олимписки комитет. Случувањата околу сите засегнати страни, бидејќи, кажавме и во минатата емисија, дека има многу растрчани луѓе, за многу растрчани. Дали се тоа чисти играчи, позадински играчи, јавни играчи кои сакаат да бидат, и да, благодарам мрежија, етеа темата, многу кандидати за тоа председателско место во МОК. Прашањето е зошто толкава трка? Зошто некој прави скриена трка? Зошто некој обелоденува јавно дека се кандидира? Зошто некој тргнува против некого ако имаат сите иста цел или заедничка цел за подобро владење, водење и правиот приказ што представува Македонски Олимписки комитет. Ја до сега не видов така, особено вие 4 години, дека имаме права слика што може да означува еден таков Олимписки комитет, кој е највисоко орган. Треба ли промена да има повторно во Централниот регистар? Зошто имаше толку промени? Зошто нема статус симбол како највисок орган во Централниот регистар на Македонија? И многу прашања, многу зошто, а секако почитуваните гости, почитуваните спортисти, почитуваните олимпици, секако дека не се одважуваат, не се јавуваат и одбегнуваат и бегаат од разговори, гостувања и дебати, барем во Полн Погодок. Сакаат луѓето додат ако имаат од страната добар опонент и да разговараат каде за нештата се согласуваат, меѓутоа не ќат да одговараат на, би рекол, незгодни прашања. Кога се понудивме како први кои, иако има некој медиумски мрак, би рекол, во однос на случувањава во Македонскиот Олимписки комитет, и некако тоа се прифаќа, ништо не е, барем јас имам таква слика, ќе дојде време кога ќе имаме гостин или гостинка која можда ќе го завлече вниманието дека пресериозни можда се сите овие работи кои се случуваат. Затоа што во минатата емисија веќе кажавме, на јавната кандидатура на Александар Маленко сите или потона, или уште толку како Спиди Гонзалес добија брзина или убрзање, што би се рекло, од овој филмов Српски јужни ветар, да ги средат нештата, да трчаат. Знаеме што се прави и знаеме од прилика што можат одредени луѓе, колку капацитет имаат, колку галамат, колку се фалат. Меѓутоа, сето тоа заткриено повторно позади некои луѓе и политики и политички партии. Прашањето ми е следно. Дали треба на сите луѓе до сега кои сте слушнале, се спомнале дека не раководеле на било кое име добро со спорт или со олимписки спорт, не одработеле, да речеме, добро на некој начин. И сега имаат некоја голема амбиција, кај некој можда тоа поминува, кај некој не поминува. Дали треба ние да аплодираме на сето ова или треба да гледаме во некоја нова цел, нова програма, нови случувања, нов начин на нештата, или треба да аплодираме на луѓе кои директно се поставуваат од политиката, кои си прават услуги за услуги за некои работи, па нас ни глумат величини од функција на спортско законодавство или од функција на спортски институции или од функција или позиција, како сакате, на, не знам како да наречам, спортска федерација, па треба да глумат некакви величини. Ако ги видиме проектите, капиталните проекти, соработка на спортски институции, соработка на држава со спортски институции, многу недоследности ќе најдеме. Затоа што имаме и недоследности во Уставот на Република Македонија во поглед кога е во прашање спортот, науката и културата. Мислам дека сме единствена земја која
Ета така, се занемарува, а многу поодамна го напоменавме она под помага, па видовме дека некој тоа не цитира нас. Точно така. Меѓутоа, многу страни, темата е дека овој период, дали размрдува и оваа емисија, не знам. Меѓутоа, многу луѓе веќе се во трка за некакво председателско место, појавната кандидатура. А до сега само знаеме за еден човек кој јавно се кандидираше, тоа или најави, ние рековме не знаеме дали ќе има собрание, и затоа можде и ова го предпоставуваме. Меѓутоа, сте се запрашали ли дека можда некој е тука, некој гледа, некој прави, слика, снима и можда некаде известува, па се прават одредени можда анкети, кандидати можда се знаат, некој можда ќе си ја брани таа позиција, нели? Можда се смее дека е веќе и сигурен на таа позиција, дека ќе остане до 2032 година и така натаму. Некој па во јавноста го, ми се чини дека го спомна, или бак имаат амбиции и шпекулации, така и ние ќе го презентираме тоа како шпекулативна изјава, најава од луѓе кои трчаат за, би рекол господинот Живко Мукаетов, за тоа место во Македонски Олимписки комитет. Можда го интересира, можда не. Меѓутоа, нема јавна расправа, нема јавна дебата и така натаму. Сето оди на одредени луѓе, кога, например, е во прашање актуелниот председател Данијел Димевски, можда гледа како повторно политиката да го спаси од последните збиднувања и случувања, нели, во поглед, бидејќи спортот, нели, ни завршува во спортското обвинителство, каде што се надевам дека наскоро можда ќе имаме некоја убава емисија, која малку некој работи за спортското право, за случувањата во шепотот, нели, тој спортскиот шепот во обвинителство, до граница каде што може да се кажат одредени работи, и што иако се чувствуваат слободни дека може да се збори, ако е слободна земја, слободна држава каде што може да се користи правото, правото на силата, на седмата сила, би рекол, која има право секого да повика во емисија и да разговара за конкретни обштествени, спортски, научни теми кои може да донесат можда само подобро во поглед на развивање на нештата, отколку за сега. Зацкриено, криење, недоаѓање, меѓутоа толку многу фалено дека, ете, се прават работите како што треба. Еве да речеме хипотетички дека можда има некакви анкети каде што некој би водел. Во некоја анкета можда води Данијел Димевски, во некоја анкета можда би водел, нели, Александар Маленко, или можда никој од овие кандидати не се важни за сите овие случувања, ќе се појави можда четврти и пети кандидат. Меѓутоа, луѓе, дека барем спортскиот дел, со исклучок на еден двајца, можам да кажам, од спортисти олимпици, се друго, појавната кандидатура, буквално си го покажавте лицето. Сега, нели, познавајќи ги некои работи и некоја материја, кажав јас и во минатата емисија, некои луѓе може да ми бидат благодарни затоа што сум доволно културен, затоа што не се занимавам лично со луѓето, него со спортот или институцијата која ја представуваат. Меѓутоа, ќе дојде емисија каде што повторно ќе биде удрен акцент и емисија на институцијата и влијанието на политиката. Повторно се прави во одреден спорт, кој неодамно имавме гостување во емисијата, кога конечно си ги разрешија сите сопки и препреки. Повторно се јавуваат тие крици на да се заташкаат или да се направат проблеми затоа што не мора да функционира. Дали е развиен или не развиен тој олимписки спорт, меѓутоа, ете, за такви луѓе ние разговараме. И утре јавноста
треба да дава аплаузи, дека се многу наградувани, дека само тие добро прават за спортот, само тие добро мислат за спортот. Па овие над 450 емисии, ние ништо ли не направивме за спортот? Можда и ништо не направивме, меѓутоа известувавме за спортот. Известувавме онака како што треба искрено и усршта на проблематиката се обидувавме да влегуваме. Влеговме во најмилионската федерација, во една најголема битка, кај што оставени бевме сами на себе. Слики, докази, прикази, правено и, како да кажам, марш, бунт пред самото, меѓутоа, луѓето кои тоа го водеа, кога истата таа политика, политичар или човек, или неколку луѓе, ги пушти низ вода сите тие јаки фудбалски работници, си го свртеа опашот и отидоа по нивните кои тренери, кои менаџери, кои не знам, активни спортски работници, кои фудбалери, меѓутоа сето тоа доека траеше. Само вие бевте и никој друг. Само вие знаевте. Имаше тука уште борци и ги има уште, меѓутоа и тамо се изгуби суштината на борбата, затоа што целта беше да се прикаже влијанието на политиката. Се надевам дека овој пат ќе се поправи таа грешка. Дека нема да биде кај има сила, нема правдина. Дека некаде сме ги грешеле тезите, меѓутоа некаде сме биле во право. Е таму, ајде да разговараме највиќе кај што сме биле во право. Кога сме веќе кај тие спортски битки и сите нели мислат добро. Барем 1% може да имаме помрднато и тогаш и сега како спортска емисија. Емисија која нема реклами, емисија која не се спонзорира, емисија која не се споделува. Меѓутоа, последниот период кога оди активно во живо и кога гледаме тоа по постовите, особено колку отприлика луѓе ќе прочитаат, нели, можеме да кажеме дека значително се загрижиле одредени луѓе, спортски луѓе, па сакаа да најдат приметба, грешка, меѓутоа некако не им оди. Политиката е на чекор да се раскрсти, односно влијанието на луѓето на позиција на политика. Ги имало и порано, ги има и сега. Нели, треба да си ги поправат сите пропусти и грешки во минатото од оваа, сега би рекол, ситуација која не затекна дека спортот ни е во обвинителство. А се надевам дека конкретни работи и конкретна емисија ќе имаме за тие работи и кои луѓе биле тамо. Кои луѓе се засегнати од сите овие работи што се случуваат. Дали е тоа само за една работа? Дали некој оди за повеќе работи? Дали сето тоа имало некоја шема и сето тоа се прави со одредена цел? Меѓутоа, како и да е, не е добра работата, не е добро што луѓето не играат фер. На крајот на криштата луѓето се пазарат, и во минатото имало пазари, трчаат, одработуваат и се обидуваат да постигнат нешто. Тоа не е успех во спортот. Нели, тоа е одредена цел кој некој сака да ја постигне, затоа што се понудил да одработи нешто за некаква, како да кажам, позиција на одредено место. Нели, немањето доволно информации или имањето доволно страв да не се создадат многу непријатели во седмата сила е една од двете работи која го има овој медиумски мрак, затоа што да беше некоја друга земја, па дури и во регионот, до сега ќе бројава можда и сите медиуми во поглед да спорт поврзано било што да заврши во спортско, да заврши во јавно обвинителство за проект кој требаше врвни резултати да донесе од неговата имплементација, нели, во прашање кога е тој главен проект на спортскиот ваучер. Повторно ќе кажам дека спортот не е на еден човек, а секогаш ќе кажам дека две глави се попаметни од една. И немаме ситуација каде некој се презентира дека
само негов може да биде спортот и минатата година, овој период каде што гласно, мислам дека беше овој период, не сум сигурен кој период, која дата треба да проверам, беше таа доделена Златна Олимпија како манифестација. Меѓутоа, требаше да видиме цела политичка елита во првите два реда, дека тоа сето нема поврзано со тој избор кој беше во 2020 година. Па имало луѓе кои не биле тамо, не виделе, па во текот на таа емисија во понеделникот им е јасно дека тоа не само што не личеше на собрание, во најмала рака 10 од 9 коментари се дека тоа е нелегитимно и дека на три пречки одма ќе падне на нелегитимност. И свесни се сите тие луѓе кои беа тамо дека тоа е така. Меѓутоа кај нас, кај нас се може да помине. Ајде, што има врска, се случи. И затоа така се одвиваат работите. Проблем е што било каков блиц крик успех се промовира како свој. Се промовира со една одредена кампања на сликање, долг период и промоција на истите. А ако погледнам во финансиски извештај за 2020 година, на МОК, и ова е независно од кои можда проекти ги има за развој на спортот, бидејќи тука не прочитав таква работа, и тоа е во не олимписка година, ќе гледаме дека ваучерот дошол гратис во принцип на вкупно приходи со вкупно расходи. Вкупно приходи 95 милиони, еве ќе ги кажеме грубо 96 милиони, а расходи 90 милиони. И 100% остварено како приход, презентирано сето тоа во проценти. Е сега, бидејќи нели немаме реклами, па за сите овие работи кои ќе се спомнат тука некои фирми, нели нема да наплатиме, бидејќи му мислите добро на спортот, меѓутоа мора да се шегуваме секако, мора да ги напоменеме, еве приходите. Погледнете или слушнете за што станува збор. Например, Меѓународен олимписки комитет за 2020 година, 7,5 милиони денари, Европски олимписки комитети 36 милиони денари или 37, да не ги зборам децимали и запирки. Организационен комитет Оран 2022, се извинувам, 993 денари. Асоциација на олимписки комитети 451.000, Организационен комитет Пекинг 272.000 денари. Европска комисија Еразмус плюс проекти. Приходи од проекти, ова е многу добра ставка. Има професори, има аналитичари кои многу добро ги познаваат овие работи, приходи и во поглед на расходите, нели? Значи, би сакал да ги прашам неколку работи на еве ова Европска комисија плюс Еразмус плюс проекти 18,5 милиони денари. Кигили Турција, веројатно некоја компанија спонзор, 3,7 милиони денари, Стопанска банка АД 800.000 денари, секоја чест. Горска 318.000 денари, Рамстор 350.000 денари, Комерцијална банка АД цртичка наводни, нели на оној сегмент на наводници, ваучер 6 милиони денари. Е, сега го спомнавме на почетокот и една битка која се случуваше тогаш порано, пред некои си 3-4 години со ФАФАМА, политика, јаки луѓи и сето тоа. И сега МОК 6 милиони денари. Зар ФАФАМА не треба да добија ваучер? Нели, политика, спорт, такви работи. Така да, и тоа е интересна тема за разговор.
со гости, со представник од ФФМ, со представник од Агенција за млади и спорт и со бивши на Агенција за млади и спорт и така натаму и сето тоа, мислам дека и тоа е за добро, за добри моменти и добри теми. И сега вели приходи, овде се 75 милиони денари, запирка 5 до сега, и вели во друга ставка приходи од стопанска активност, приходи од извршени услуги Олимписки центар Јане Сандански 20 милиони денари 267.859, што ќе каже приходите биле 95.839 за 2022. Знаете што ќе биде за 2023? Ова 95 милиони го очекувам да си дадам некоја проценка слободна. Ај ќе кажам 10-ка ми убав број, 110 милиони вкупни приходи можда ќе прикажат. И ова делува, окей, добро, способност, вау, пари, Еразмус програми, финансии, меѓутоа Еразмус проекти, шетања, вамо, семинар, тамо, не знам што, пазете, нели тоа треба се да е за развој на спортот и така натаму. И одиме сега на ставка расходи. Поентата ќе ви ја кажам на крај. Расходи. Одиме на брзина. Стипендии за спортисти и уплати кон национални спортски федерации 27 милиони денари, договори на дело, авторски хонорари и надворежно ангажирани лица 9,2 милиони денари, трошоци за спортска опрема 7,6 милиони денари, трошоци за патувања 5,1 милион денари, трошоци за организација на спортски настан 4,8 милиони денари, останати трошоци за спортски активности. Останати трошоци, и уште еднаш кај ќе повторам, останати трошоци за спортски активности 3,3 милиони денари, ноќевања 306 илјади денари. Вкупно на име плати 57 милиони денари, даноци и придонеси кон државата 1,8 милиони денари, осигурување 806 илјади денари, одржување на деловен простор 510 илјади денари, амортизација на опрема 3,1 милион денари, книговодствени услуги 194 илјади денари, ревизорски услуги 52 илјади денари, и ако ви се направи ревизија на сите овие работи, би рекол и ревизија на собранието кое, нели, требаше или некој да тоа го направи, неважно, телефонија 197 000 денари, гориво 405 000, негативни курсни разлики 403 000 денари, камати 104 000 денари, банкарски услуги и провизии 129 000 денари. Вкупно расходи за стопанска активност Јане Сандански 111 милиони денари. И сега тука вели струја 7 милиони, вода 530 илјади, комунална хигиена и така натаму, и се доаѓа нели телефони, осигурување, значи ова како посебно нели Јане Сандански, се доаѓа до вкупно расходи 89, ги заокруживме на 90, нели, и прикажан плюс отприлика на 6,7 милиони денари. Е сега во таа 2022 година не прочитав проект развој, промоција на спорт, промоција на нов олимписки спорт, нова федерација со дејно спорт, ова, тоа, тука ќе се обидеме и така натаму. Ја сваѓате поентата? Ова е како приватна фирма, како фирма некоја која функционира. Тука е оваа разлика. Во трошоците може да видите, па чекај, каде е развојот на спортот? Во кои проекти? Сигурно ги има. Зошто не се напоменуваат? Каде е во расходот сето тоа? Амортизација на опрема важно, има телефони и платење, има осигурување горе. Сето ова е тековно, да се разбереме.
И ваучерот кој ќе видите дека е 6 милиони денари, доаѓа како чиста гратис на Македонскиот Олимписки комитет, дека, нели, се доаѓаме до иста сума. Меѓутоа, каде видовме кога ние немаме застапеност на 10 до 11 олимписки спортови сега во Париз, која ќе се случат? Или ќе ги гледаме сликите од Токио во бели кошули со мафтање на македонските знаменца и тоа ве прави поголеми македонци од нас или од било кој друг кои сакаме спорт и известуваме, работиме, спортски работници и така натаму, или не знам што? Еве, основни работи и јавни достапни документи кои, нели, само кој ќе ги прочитате ставките, вие ќе прашате зошто овде нема пари за спортот. А во име на приход имате вие Европска комисија Erasmus Plus проекти. Европска комисија која партал го направи спортот во Македонија. За кое имавме емисија, за кој извештај негативно се прикажа. Што е таа Европска недела на спортот? Било каде ќе се поставиме, ќе викнеме 2-3 адути послушници, убаво нашминкани и ќе презентираме? Ќе правиме разлика во олимписки и неолимписки? Мора да постои таа. Мора да ја има. Ама не смеја да се заборават и неолимписките. Зашто утре може ќе чукне на вратата да стане тоа олимписки спорт, ако одлучат, нели, од Интернационалниот олимписки комитет и така натаму и така натаму. И сега, еве, гледате, тие се има овде на име на приходи, не се важно колку ставки, меѓутоа на име на расходи, важно се стопани со Ене Сандански. Значи, овде имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 7, 14, околу 20 ставки со Ене Сандански дел, нели, се повторуваат, околу 30 ставки на расходи. И во тие расходи ние не гледаме тука дека како највисок орган Македонскиот Олимписки комитет не ни се обидел да ни прикаже олимписки спорт кој, не знам, го не е застапен кај нас, а ќе се обидат да го промовираат. Па нели е тоа добар сигнал да видате и чека, вие кај немаат услови, се обидуваат тука нешто да направат. Зар тоа нема да го види некој од тие што го негуваат олимпиското движење? Знаете што? Не оди да ни се навредува интелигенцијата за нешто што се случувало во олимписки игри пред нашата ера, па била укината, па потоа повторно започната. Каде што достигнување било кога некој ќе биде најдобар во дисциплината во тоа време пред нашата ера, награда да добиете немало од тогаш медали и такви работи, нели? Меѓутоа имало маслинест од гранки, од маслинест од дрво, нели, се правеле венци и се ставале на главата. И тоа било достигнување, символ на најдобар резултат. За некој кога ќе ги погледнеме приходите и расходите, можете комотно да видите дека, зашто се заповда, може било кој да го работи. Значи, за овие работи овдека, јас сум сигурен дека секој може да се кандидира за Македонскиот Олимписки комитет. А проблем е што треба да има име и презиме Олимпискиот комитет. И тука кој ќе ги видиме приходи и расходи, ова е како, не знам, некоја фирма. И, нели, овде прикажано дека мора да се напомени, бидејќи сега, нели, се дало на националните спортски федерации, нели, хонорарни договори и така натаму, дека тоа е голем дострел и се обезбедило донации од соодветните меѓународни спортски федерации, што е карактеристично за работа на Олимпискиот комитет со години наназад. Вели дека Олимпискиот комитет обезбеди и реализира партнерски договори во износ од 400.000 евра, но во против услуги, а не во пари готовина. Тоа се услуги со строго наменски карактер, а се добиени како потреба за спортистите, младински кандидати кои може да учествуваат во меѓународните надпревари. Ова е сериозно, например, за
ревизија мене ако ме прашате. Затоа што ние имавме тука гостин кои кажуваше што се случуваат, особено со тие стипендии и така натаму. Да не се влечеме, нити јас сум перфектен, нити емисијава, ама вие сте па 100 пати по-неперфектни во работата, особено вие 4 години во Македонскиот Олимписки комитет. И тука доаѓаме до еден момент каде што јас, мене искрено да ми се случат вакви работи, доаѓаме до збор морал. Што значи морал? За тој морал зборевме и, например, ние имаме право да критикуваме, нели? Фудбалската федерација критикувавме пред некој време за тренерите кои ги ангажира женски фудбал, нема успех. Ете, не се удира акцент, не може за развој. Затоа да не збориме дека има развој и во победи фалење, меѓутоа модерно време, сториња, леле, една победа во 20 надпревари и така натаму. Меѓутоа, ние не видовме дека и тамо во тие младински категории после не збориме за сега ова раководство. Меѓутоа, за последниве 10-15 години дека некој селектор рекол, слушай, не ми оди, не можам јас вака. И да си даде морал да дојде некој друг. Или па колега да предложи друг колега. Например, не знам, еве, да речеме, Мориньо да рече, слушай, не ми оди, најдобро е да му каже на председател, можда по-добре Анчелоти да го викнете, може по-добро ќе се снајде. Пример, во Реал Мадрид и така натаму. Мисловна именка е кај нас. И ние ќе збориме за движења, за херојство, за во Олимпискиот комитет. Овие ставки ми личат, као ставки на еден поранешен председател на Фудбалската федерација на Македонија, каде што одреден период можеше и кафето и тоалетот да го број колку ливчиња од тоалетот сте скинале, бидејќи и од тоалетот можел да си направи провизија. И кој ќе дојдеме, вкупно расходи 90 милиони денари, што ќе каже, не знам, отприлика 1 милион, 1,4 милиони евра во неолимписка година се свртеле пари, а ако збориме за развој на спортот, нема. И тоа е реалноста. И тоа е реалноста. Ние можеме да се сликаме дека сме направиле некој семинар со дечиња за нешто и така натаму. Тоа е убаво и добро. Можда нешто од тие дечиња, нели, ќе биде. Меѓутоа, проблемот е што се удира акцент дека се случил таков семинар и тоа треба ние сите да дадеме огромен аплауз. Дека тоа е достигнување и тоа е успех. И да не се случило тоа, ете, немало да има спорт или развој во Македонија. Затоа треба политиката малку понастрана, а треба будно да следи секако што се случува во спортот. И ако запне да помага, и сега треба да помогне да си гобели образот политиката за овие случувања. Мешања. Може да имало мешања, пошто не е секојдневна оваа ситуација со шепотот во обвинителство за спортот. Може да имало. Може да имало секакви обиди. Не знаеме, луѓе. Меѓутоа, факт е дека се случува нешто. И факт е дека си трчаат, се растрчуваат луѓе во. Бараат кандидати, председатели. Кажуваат. Значи, на име на спорт пак се работи. Дај ми пари, ја ќе трчам за тебе. Дај ми пари, јас ќе одам, ќе зборам со неколку федерации. Дај ми пари. Мора да се сменат и многу работи луѓе во делегатскиот систем тамо. Во заслужноста на... Нели? Па ние видовме ли свечен чин 2020 година? Ние видовме срамен чин. Ние видовме политика, политички партии, удар на политички партии, една иста во две крила или три крила и така натаму. Значи, да дојдат до правите моменти, вистини и договарања, што се случувало, да сака некој да каже, тоа фали, тоа треба. Меѓутоа треба две страни, три страни да дојдат да си кажат, а не да кријат, не да шепотат. После се да биде врз база на шпекулација, а сите да викаат, знам, не ми кажувај. Од знам, не ми кажувај, пак ќе гледаме, можда во Париз, тоа што го гледавме и во Токио.
Е, сега некој Токио може да скапо ќе го плати, потоа како се одвиваа работите, тогаш взаемна љубов, цветаше, нели, политиката и сите тие работи. Така да, сите тие сегменти се многу важни во ова емисија, кажани, во предходните емисии кои ги кажавме. Слободно склопете некаде колаж како на некоја детективска табла и јас не сакам нити да се фалам, нити да се критикувам, а често се критикувам кога се гледам себе си, што сум кажал и на кој начин, некоја што оди прежолчно, меѓутоа тоа е отприлика затоа што освен страст од 92-а Барселона, од 90-та памтам се, меѓутоа од 92-а Барселона Олимписки игри па навака, мислам дека се што е со спорт поврзано, не е 100% одгледано, ама добри 75% од спортски настани е гледано. Затоа што некош не сум затекнал да гледам скијање во Бивер Крик, например. Ама сум пратил резултатски што се случува, да речеме. И така натаму. Или која победувала Андреас Голдбергер од ски скокови, да речеме, на некое време. Пола да прашам од сите тие знаалци во погледот на движење олимписки спортови Андреас Голдбергер, среќа има сега, нели, пристапни информации, па ќе чукнат, па ќе видат, нели, и така натаму. Па ќе ми речат, мал си ти, ти не знаеш за Мати Никенен. Добро, не знам, сте гледале. Меѓутоа, доволно многу знам. И проблеме, верувајте, проблеме. Проблеме затоа што овие ставки кажуваат се за работата на Македонскиот Олимписки комитет. Тоа што нас не интересира како емисија, развојот, развојот на олимписките спортови, немаме. Едрење, еве зашо едрење немаме. Или имаме. Дојдете федерации, слободно, не бегајте, дојдете. Доставе барам, не кревате телефон. Дојдете, слободно, и разговарајте. А не можете. Па не можете затоа што не смеете. Не смеете затоа што ви се врзани рацете. На крај од таа врзаност ќе дојдеме дека и интересот, ситниот интерес и политиката не ви дозволува да зборите слободно. Не знам, велосипедизам има, што знам, 4-5 олимписки дисциплини, да речеме, нели? Со BMX, во екстремни спортови, трка на друм, и така натаму, во круг. Па еве, можеше да почне една година, 100 метри да направевме, да речеме, кружна. Кружна трка, кружна сала. Ние немаме олимписка сала. Немаме, извинете, сала за атлетика. Зимно време. Секоја чесна, неколку професионалци кои гинат. Ја верувам, тие професионалци кои имаат огромни достигнувања во овој поглед на атлетиката во машка и женска конкуренција. Значи, цврсто верувам доколку условите и било подредено на уште поголеми услови и спорт во тој олимписки спорт и дисциплини во атлетика, дека ќе постигнале уште повеќе подобри резултати. И на рамниште да бидат на кралица на спортови добро и да освојат добро 5-то, 10-то, 15-то место да се исполни норма. Такви работи да разговараме. Ние збориме за работи кои не се соодветни во поглед на олимпизмот, на олимпизмот, на олимписко движење, на херојство, на нешто што датирало пред нашата ера. Затоа е посебно. Затоа е значително. Голема е историјата и традицијата. И сега ние ќе правиме трговски разлики тука, а кога ќе дојде крај на година, ќе викнеме цела политичка елита, ќе поделиме некоја награда, ќе договориме уште 2-3 спонзори и ние ќе кажеме дека имаме приход и имаме развој.
а подобро да сум 10 милиона денара у минус и да кажам дека сум направил 200 метри тартан. Или сум започнал 4, или сум поставил 5 цигли и ова ќе биде тука сала. Повеќе тоа ќе го ценам и ќе кажам дека е спортски успех и развој, отколку вакви работи. И е навредливо. И е навредливо кон спортот. И сега само ние драмиме како емисија и искажуваме работи кои сите ги знаат, меѓутоа некој поразлично ги објаснува овие работи. Нели? Некој ќе рече, не знам, ја само ќе кажам што ми рекоа да напишам и така натаму. Не е фер. Не е фер према јавноста, не е фер према спортот, према спортистите, затоа што немаат сите еднаква шанса. И не е фер да каже некој што не сме ние тука, не знам, не сме ние овде во МОК, например, како се викаше она, дарежлива куќа, па ние ќе, што да даваме ние? Како бе што да давате? Па вие сте тука да давате за да развиете, за да создадете, за да дадете правец како највисок орган, затоа што така е етаблирано и така самите кажувате. Па вие треба да усмерите, ако треба и држава, ако треба и друга спортска институција, ако треба и спортисти, ако треба и партнерство и договори за инфраструктура. Гласно ќе зборите и ќе кажете дека политиката нема слух за инфраструктура. Па ништо не направивте. Освен што стопанисувате. И наплаќате. Освен што на крајот ќе ви е важно приходи и расходи. Ама тоа бил ваш начин на работа. Можда било така и пред 10-15 години. Така се поставени работите, 20-30 нека се. И тоа е тоа, така се тера. А така ли се тера? Така ли е во другите олимписки комитети? Да донесеме ли треба други луѓе од олимписки комитети за да кажеме дека не сме нели ефтина пропаганда, емисија? Немаме поубав комплимент добиено. Дури кога беше таа војна и нелогичности која објавувавме со ФФМ, нели, дури и тоа е 20 милионска федерација, не се дрзна на тој начин да го каже тоа. Па ние ве критикуваме за вашата работа, за јавната работа. Вие етикетирате, ние не ве навредивме. Пошто не се служиме со тие работи. Што тука во оваа емисија не е погодено во центар Васко Евтов, што би се рекло? Што не е погодено во центар? Можда некој повеќе знае, а не и ќе да збори. Ама ние не знаеме, него ги гледаме работите, ги читаме и ги објаснуваме. Што ако некој извор од некаде, од некој, не знам, постои можда некој департмент за следење на Национални олимписки комитети е тука и се случува? Или некој не свати што е МОК. И сите тие писма не се за занемарување. Едно, две, три, четири. Не знам објаснување како друго да дадеме во поглед на оваа работа. Поврзавме финансии со развој на спорт, што е легитимно. И не знам што тука е погрешно кажано. Не знам. Не знам. Ама кога ќе го отворите, например, сајтот, ќе видите милиони луѓе кои нешто означуваат во некакви комисии, во управни одбори и така натаму. Тоа треба ревизија на делегатите. Затоа што сега ако разговараме директно, како е можно, како е можно да имате егал делегати
на едно можда собрание, замислете да има вонредно, тие мора да гласат. Меѓутоа, тоа друго раководство мора да се замисли што ќе прави. Да имате егал делегати со егал федерации. Цела федерација со егал делегати. Некако работите не идат во контекст на развој на спорт, него работите одат во да е да останеме до 2032, 36, да е политика, да е телефони да се јават, да е бе немој не скокајте, да е бе немој да правите сега вакви работи. Не разбирам. Од негде мора да се почне. И за целата земја, меѓутоа нас ни е смерот, браншата, спортот ни е, како емисија, ни е политика. А политиката сама влегла во оваа емисија. Затоа што го доминира спортот. И сакаме, не ќе ме чукаме на тие врати политички и ги правиме тие разлики или неразлики. Не користиме ние сладкоречивост. Не знаеме да бидеме сладкоречиви затоа што не знаеме колку ефтини емисии имаме направено во врска со поврзувањето на политиката и спортот и влијанието на институциите во Македонија да не можеш тоа да направиш, па правење на луѓе проблеми што гостувале тука во емисии. И тоа ќе се каже јавно, и тоа ќе се докаже, и за тоа луѓето ќе дојде ден кога ќе вперат в прст на препреки замки, на имиња и презимиња кои покажувале сила во поглед на дека и штити политика и така натаму. Што да се додаде после, не знам, 47-8 минути активно зборување без престан. Мислам дека оваа сезона беше кога другар кој знае дека имаме мисија, меѓутоа не знаејќи нели дека и ваков начин има дека човек може сам да изнесе, ми вика тоа е претешко, вика. Ти не застануваш. И сега не сакаме да се надзборуваме, не е ова надзборување. Ова се работи кои треба да ги замисли секој некој еден спортски работник, председател на федерација, на спортска институција, што направил за развој на спортот. Ама имиња да се повторуваат во Совет за спорт, например, на Агенција за млади и спорт, и да истите имиња да се појавуваат во Македонски олимписки комитет, аха, тоа се два извори, два приватни бизниси, тука не навлагаме, четири, и уште два хонорарни, шест места, може ли да се наплаќаат? А може. Сериозни теми. Јас искрено само можам да се надевам дека некој ќе си ја сработи работата, а дека потоа нели обвинителството работи, меѓутоа после случаевите во судот знаат многу лошо да поминат, меѓутоа многу е поважно овие последни години кај нас што ќе обработи обвинителството, затоа што сериозно луѓето и за политичките ситуации прикажаа некои работи. Сметам дека оваа емисија даде добар правец за тие кандидати кои трчаат тивко позади грб и кандидат кој веројатно ги си ја брани можда позицијата, кој можда тропа на врати на политиката да си ја брани и така натаму, или со сладкоречиво се обидува, би рекол да, ете, ги представи убавините на некого на Македонскиот олимписки комитет, и некој кој јавно се заложил, видете, имате ситуација каде некој јавно збори, не бара шанса, него првен објаснува дека е коруптивен системот за спорт, потоа
се нафаќа дека има друг правец, друг модус на работење со представена можда веќе програма, меѓутоа ако ја покаже, јас верувам до крај таа програма ќе му земат, кај нас се може да земат, така да. А не знам, им посакувам среќа на сите кандидати кои нели си избориме ние хипотетички од минатата емисија на тоа вонредно собрание, можда ќе го има, можда нема. Меѓутоа, да видиме што ќе се случува. Не е добро. Не е добро затоа што, кажав, го изгубивме правецот на емисијата. И на тие спортски теми кои ги имаме, не можам да се изборам за резултати и за објаснување, за спорни ситуации, за судиски грешки, за најави и анализа на прва лига на фудбал. Што се случува во кошарката, пример, во ракометот и така натаму. Не можеме да дојдеме затоа што приоритетен е ли Звезда Водилка како највисок орган Македонскиот Олимписки комитет. Бараме гости и тука ќе прекинеме, освен ако има некој интерес нешто друго да се каже или некој федерација и председатели се спремни, ако им е забрането, да не објаснувам нели околу таа тематика. Нема потреба да ги каниме затоа што секој еден морален председател, кога ќе ја погледне емисијата, ќе треба веќе од сега сам да дојде да рече, слушај, сакам да збориме за ова. Нема да отстапиме. Ако имате потреба од некоја тема, повелете. Меѓутоа, моментално ова ве засека највеќе вас, како олимписки спортови, како олимписки дом. Ха, трик најавуван, 50 милиони и така натаму, сите федерации тамо и сето тоа, бајки, и сето тоа, меѓутоа, лудница која мора да прекине. Некаде мора да има стоп. И таа линија, или не знам која се црта, нели, некогаш мора да снема мастило. Ќе ви посакам убав викенд. Прилично поразително, некој ќе каже супер емисија, добро, све изнесено, да, така е. Ме болат рамењата луѓе од тоа, меѓутоа, окей. А поразително е за што говорам. За мене е поразително. Затоа што тоа се случувало. И сите овие работи кои ги искажавме денеска. А не говорам за, ете, се случила сала, се направила за боречки вештини. Зборав, спомнавме проекти. Не видов, кажав дека задоволен ќе бидам дека од негде платени ќе речат се комуникали, толку пари ни остана, 4 цигли ставивме. Следната година, која ќе имаме буџети и пари и ќе се обидеме да најдеме компанији, ќе направиме. Ама сега е касно, знаете. Сега, ако сака некој да си губели образа, знаете, гледаме дека и тоа се случува во Македонскиот Олимписки комитет. Секој ден некакви средби, дешавања и така натаму да се прикажат некои работи. Сето тоа е закаснето. Ами пак тука ги нема тие работи кои фалат за олимпизмот. А верувам дека може подобро. И има луѓе кои може подобро да го направат тоа. Ви посакувам убав викенд, 55 минути, мислам дека доволно изнесовме и доволно ќе ја сватите и пораката на оваа емисија, како и многу останати, каде што презентиравме доста работи, а главната битка дека имаме војна, политика, спорт и така натаму, и до каде се заврши со таквиот начин на поставување на луѓе, на услуга, да ти вратам, да ти направам и сето тоа, за сега, тоа е реалната слика. Посакувам убав викенд и се гледаме во понеделник со уште едно ново издание на Пом Погодок. До понеделник, довидување.